Тапани, танц, прегратки. Девојче учествува во потпишувањето на книгите на нејзината мајка, тоа беше сѐ, освен вообичаена нова промоција на книга во Сиетл. За Матика Вилбур, фотографка со потекло од племињата Свимониш и Тилатуп, тоа беше емотивна пресвртница, прославувајќи 10 години од документирање на стотици домородни племиња за нивно попрецизно прикажување во Северна Америка. I don't know how to describe how Не знам како да опишам колку е огромно чувството да се дојде до, на пример, една толку голема заедница. Голема одговорност, радост, чест и привилегија. Сѐ започна со обид да се најде релевантен визуелен материјал за домородните племиња. In 2012, I was a teacher at the tribal school in my res. Во 2012 година бев наставничка во гимназија и додека предавав, постарите ме придоа и ми рекоа: „Матика, ќе составиш ли програма што го претставува нашиот народ?“ Најдов многу книги напишани за домородците од белци. Нејзината амбициозна идеја да ги документира сите 562 федерално признаени племиња прерасна во патување со комбе, финансирано преку донации. The most profound thing. Мислам дека најдоброто нешто што се случи е што се даљубив во мојот народ толку интимно и најдов емотивна поврзаност со нашата традиционална и современа култура. Вилбур сметала дека е клучно да им се дозволи на секој од 1200 луѓе што ги запознала да избере начин на кој сака да биде прикажан и да ги одобри приказните. Најтешкиот дел бил што да не влезе во книгата. Oh, I photographed several people in each tribe. Фотографирав неколку луѓе во секое племе и тогаш процесот на уредување беше тежок. Донесовме одлуки да не се преклопуваат премногу племиња. Некои племиња имаат поголема застапеност. Само дозволив да се развива приказната во книгата. Spiritually, I just allowed it to develop as it did. Бројот на федерално признати племиња оттогаш порасна на 574, а книгата содржи племиња признати од државата, како и урбани домородци. Нахан, водач на танцова група домородци, е еден од прикажаните во книгата. It's real exciting. Интересно е, порано и немаше можност да читаме книги напишани од наши луѓе. Секогаш беше важно да седите околу логорскиот оган и да разговарате за приказната и да ја слушнете мудроста. Тоа е како да создаваме сопствена реалност преку нашите приказни. Our own dimensions through our stories. Како што тргнува на национална турнеја за промоција, Вилбур се надева дека нејзината книга ќе помогне да се елиминираат застарените стереотипи и да ги инспирираат другите домашни уметници да ја водат промената во нацијата.